Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Имам искористување на работничката сила, манипулирање со работните саати, значи да не зборуваме за минат труд, за исплаќање на самите работници. Значи минат труд во белешките на работниците од текстилната и кожарската индустрија, па околу 80% не поседуваат во своите белешки за плата кои ги примаат и ги охрабруваме да се пријават во нашето здружение, кај што нашето адвокатско друштво ќе може да помогне да си ги остварат овие права или да си ги земат правата кои што, средствата кои што изследуваат од самата плата што ја примаат секој месец. Горан, зошто го скокате синдикатот? Ова е неформално здружување. Зошто не верувате во синдикатите? Сте се обиделе преку синдикатите тоа да го направите? Па каде се овие 10 години синдикатите? Не има еден синдикат, има 20-30. И па може би, ама јас немам видено конкретно, јас сум дете на текстилен работник, таму кај што работиме, ние сите сме кои работат во текстилната индустрија и ги чувствуваат секогаш потребите, проблемите на своја кожа и на свој грб, гледајќи ги тие работи, гледајќи што се случува од другата страна, синдикатот, како со владата кокетира, се смешкаат, донесуваат минимална плата. Еве, ќе ви кажам, еден типичен пример како се дискриминирани работниците во текстилната и кожарската индустрија, уставно, тоа е права работа, каде што нивната плата е... Уставно не може да ги дискриминират, уставот не дозволува дискриминација. А да, е направена ова уставна дискриминација со минималната плата од 9.080 денари, а за другата страна имаме за другите работници во Република Македонија 10.800 денари. Знаете, во... Значи, принципот на еднаквост е нарушен уште во самиот... Уставот е нарушен. Да, е нарушен. Тоа е првата работа. Значи, ако имавме ние уставен суд во кој ќе си ја работи својата работа и нема да биде сместен во една гломорозна зграда, а во Германија е сместена во една зградичка која да ви дадам за... Па еве социјалното, значи, во Штип. Еве социјалното во Штип, ако го знаете каде, таму е сместен во Германија, во таква зграда е сместен уставниот суд и работи перфектно. А работи перфектно и го штите правата на граѓаните и уште у самиот старт еднаквоста е подредена, без разлика дали се работодавачи, дали се работници, дали се други типови на работници, се до тоа. И сега што се случува? Ја донесува минималната плата, и се имавме реклами на телевизија Ирлија нека, имаме минимална плата. Во самиот член 2 од минималната плата, веќе законодавецот или партнерите на синдикатот, еве да кажеме, оно тропартитно партнерство, веќе го има нарушено. Вика, за работниците од текстилната и кожарската индустрија ќе владее правото на нормиран учинок, така ли, Ангел, ќе дојде? Успешен учинок. Не само за ни, важи за сите. За сите ли важи? Добро. И во конкретниот случај, кај што се текстилните кожарските работници, значи, самите работодавци може да стават норма, еве, да работат по 3000 комада, да изработат, за да направат 100%. И за да ја добијат... Што може да биде невозможно, па не може да се достигне. Да, да. Ноќен експрес на канал 77.